Посемекешната собрака е на незгода кај крстосницата кај рудникот Бучим, денес познат идентитетот на загинатите патници во патничкото возило Мерцедес. 43-годишниот скопјанец и 50-годишната струмичанка се жртви кои починаа на самото место. 13 патници кои биле во автобусот се здобиле со лесни телесни повреди и по укажаната лекарска помош сите биле пратени на домашно лекување. Собракајната незгода се случи синоќа на магистралниот пат Радовиш-Тип во 17 часот и 50 минути. Откако неофицијално Мерцедесот директно се судрил со автобусот на приватната компанија Струмица Експрес, управувано 36-годишниот ГЈ. Синоќа до полноќ овој патен правец беше затворен за собраке, додека увидните екипи на полициска станица Радовиш и јавно обвинителство врше увид. Истрагата се уште трае, а по целосното расветлување на случајот ке се знаат и точните причини за настанувањето на собракајната незгода, која синоќа беше фатална за две лица.